Постоят два начина на кои работите. На свой начин или успешно, ако вашиот став е. Компјутер. Каков компјутер? Имам ја своја љубица. Ние во Логин Системи го знаеме по добриот начин. Интегрирани софтверски и хардверски решенија за секоја дејност. Технологија и информација која помага, следи, известува. Едноставно. Работи. Логин Системи. По добриот начин.